Добро утро, поздрав од едно свежо утро, морам да кажам, и ветровито. Убаво ја најави темата, ке разговарам со Мартина Грнчаровска од Организацијата на потрошувачи на Македонија. Секогаш кога имаме празници, има зголемена потрошувачка, да не кажам една потрошувачка треска, меѓутоа во тоа брзање можеме да сгрешиме, па потоа некако со производите да не знаеме што да правиме. Секогаш се обраќаме кај вас, каква е заштитата и колку да внимаваме еве овие денови при зголемена потрошувачка од секаков профил, најмногу се однесува на производите за храна. Да, како што кажавте, сега во екот на празниците сите потрошувачи се повеќе нели купуваат храна, прехранбени производи, можеби некои други работи нели за домот, за украсување и слично. Препорака до потрошувачите е во овој период да внимаваат многу нели кога купуваат во маркетите на своите потрошувачки права, дали им се исполнети, односно да биде добро истакната цената во она брзање за купувањето, да не нели да внимаваат на сегментот на цена на оние зависни производи што им се продава, да внимаваат на рокот, бидејќи нели некогаш кога сме еуфорични, не секогаш внимаваме што купуваме, како купуваме, дали е тоа квалитетно. Исто така препорака до потрошувачите, или доколку на некој начин утврдат дека кај некој трговец има некакви зголемени цени или нешто сомнително, да го пријават во инспекцијски орган, бидејќи знаеме или дека во овој период ќе има и такви трговци кои што ќе се обидат да профитираат на некој начин. Значи во овој аспект секако да онаа еуфорија малку да тргнат настрани, повеќе да внимаваат на потрошувачките права и да не бидат заведени преку ние измамнички реклами за некои поевтини продукти, а всушност тоа се истите цени што биле и вчера и сега за празни. Истото важи, веројатно, може би уште повеќе за онаа понуда што ја имаме на социјалните мрежи од било каков профил, колку тука да внимаваме, како да бидеме внимателни. Да, тука за социјалните мрежи, да кажеме, продавањето е буквално секојдневно без оглед дали е празник или не. Значи, потрошувачите во овој аспект треба многу да внимаваат, бидејќи најчесто измамите кои што се случуваат на социјалните мрежи се огромни, бидејќи се нуди еден производ, се испорачува друг, а проблемот е што бидејќи тие се нелегални трговци кои што не се регистрирани најчесто во трговскиот регистр, потрошувачите не може да ги заштитат правата, бидејќи не добиваат ни фискална сметка од трговецот и тука треба многу да се внимава, односно да не даваат свои лични податоци, што чест случај да не даваат картички или никакви други информации за себе. И обавезно, кога ќе се достави производот од страна на карга службата или од самиот трговец, да побараат фискална сметка или фактура за купен производ, во спротивно да не го подигаат производот. За да може да се реагира? Да, да, токму така. Организацијата на потрошувачи на Македонија сте во една кампања Купи инвертер клима и се со единствена цел за да се зголеми енергетската ефикасност, односно да се намалат трошоците. Секогаш сакаме да влијаеме и вие како организација да имаме поекономични производи, меѓутоа и поквалитетни. Да, токму кој што кажавте, ние спроведуваме веќе од 22 февруари кампањата за колективно купување на инвертер клима уреди во рамки на проектот Clearix. Веќе еве од 10 април подготвени се и понудите, веќе има регистрирано над 750 потрошувачи, што е голема бројка. Целта нова е да се понудат високо квалитетни и енергетски ефикасни инвертер клима уреди кои што беа тестирани од страна на независна лабораторија во Европа, страна на сите организации на потрошувачи, односно оние кои што се кои што го спроведуваат овој проект, бидејќи во други држави имаме вакво колективно купување на други производи, би ги повикала потрошувачите да се регистрираат на платформата колективно купување.мк, бидејќи таму покрај тоа што имаат можност еве да добијат понуда, да видат кои високо енергетски клима уреди се нудат, во тоа се 5, 2 клима уреди со мокња со 2,5 и 3 клима уреди со мокња со 3,5, може да добијат многу едукативни информации во однос на енергетската ефикасност, енергетските ознаки, зошто е добар инвертер клима уредот, како да го одржуваат дома својот инвертер клима уред за помалку да трошат енергија. Значи, многу едукативни материјали, дури никој да не сака да или да купи, тоа не е обврзувачко, може да добие едукативни материјали. И ќе кажам дека има и два калкулатори. Едниот е за да пресметаме колкава инвертер клима уред ни е потребна за нашиот простор, со колкава мокња, за другиот е еко калкулатор, тоа е нов калкулатор, кој што има за цел да ни пресмета колку електрична енергија трошиме за нашиот простор на годишно
на месечно ниво и да се новелираме во тој аспект, односно многу поголема едукација да добиеме за енергетската ефикасност, така да еве ги повикувам потрошувачите да се регистрираат, а доколку имаат некаков проблем со регистрација, може слободно да се јават на телефонскиот број 317-0888. Ова веројатно го има сите овие податоци што ги кажавте и на вашата веб страна. Ме интересира само кампањата до кога трае и до кога може да се пријавуваат. Верувам дека и оваа информација има на веб страна. Да, на веб страната буквално може да најдат се што им е потребно. Може да се пријавуваат до се до 31 мај, кога и завршува можноста да се купи уредот. Ќе напоменам дека регистрацијата не обврзува, дури да имате понудата и кодот што ќе го добиете, не сте обврзани да купите, односно сами си одлучувате. Исто тоа го напоменавме дека на веб страницата има и целосен файл со тестови, направени тестови на инвертер клима уреди, така да доколку потрошувачот не сака да купи некој од понудените во рамки на колективното, може сам да се одбере од оние кои што се тестирани да види која оценка ја добиле, значи тоа се релевантни тестови. Ви благодарам за директното учество во утринската програма на Македонската телевизија. Ве следиме, се гледаме во следна прилика. Ви благодарам на поканата. Студио.